На моје големо задоволство денеска кај мене на прием е кикбокс мајсторот и тренер во кикбокс клубот Тим Зоран, господинот Зоран Спасов, кој целиот свој живот вложува максимални напори за популаризација и афирмација на кикбоксот, но и на создавање на млади спортисти во делот областа на кикбоксот, кои што ќе ја презентираат и афирмираат и Струмица на државно, секако и на меѓународно ниво. Морам да кажам дека и јас, а и сите струмичани сме особено горди на континуираните успеси кои што ги постигаат клубот на Тим Зоран. Оно што вреди да се каже е дека покрај многобројните успеси како надпреварувач, Спасов деновиве се врати од Лисабон, главниот град на Португалија, каде што му беше врачено признание за мајстор, джиткондо мајстор на годината за 2017 година и влезе во куќата на славните на светско ниво. Оно што за крај сакам да го кажам е искрено и од срце да му честитам на Спасов и да му посакам и понатамошни успеси во неговата богата и спортска. Голема благодарност до градоначалникот и до општина Струмица, кој секогаш не прати во нашите успеси, односно секогаш е со нас спортистите, ни овозможува со помош на финансиски средства да успеваме да одиме на напред, односно да освојуваме повеќе надпревари, да учествуваме повеќе надпревари, да освојуваме повеќе медали. Голема благодарност уште еднаш до нив, бидејќи без помошта на градоначалникот и општина Струмица, ние клубовите повеќе од нив може и да кажем на некој начин и да се затворат, да не постојат, но со помошта што ни ја пружат од општина Струмица заедно со градоначалникот, ние успеваме да стигнеме на секое место каде што треба, на секој натпревар да учествуваме. Еве сега и нова светска гала, односно куќе на славните на интернационално ниво, односно светско ниво, каде што учествува некаде околу 103 мајстори, од поканени 125 мајстори од целиот свет, каде што тука се доделаа повеќе видови на награди. Јас на огромна благодарност на сите, значи не е само моја заслуга, него со мојот труд и со работата со клубот Тим Зоран од Струмица, успеевме да добијам признание мајстор на годината за 2017 година, каде што тоа е една голема титула, која ќе ми даде уште повеќе да продолжам понатаму да работам уште повеќе, една инспирација за да можам да усвојам уште такви титули, каде што со тоа ќе го презентирам клубот Струмица, односно клубот Тим Зоран од Струмица, да ја презентирам нашата општина Струмица и исто така да ја презентирам државата наша Македонија.